На прекрасниот терен во Пехчево, играчите на Китго веќе десетина дена се подготвуваат за новата сезона во Третата фудбалска лига Исток. Годинава за Влакто испуштија шансата за пласман во Втората лига, иако неофицијално сепак постојат теоретски шанси некоја екипа поради финансиски проблеми да се откаже, а екипата на Китго да го завземе испразнетото место. Како и да е, тренерот Трајче Сенев ја мобилизираше екипата и тргна во жестоки подготовки. Костурот на екипата се задржа и најстандардните играчи останаа во клубот со плус неколку засилувања. Тука пред се мислиме на играчите Јорданчо Трендафилов и Дарко Нацев од екипата на Овчеполе од Свети Николе и Владимир Дујовски, кој дојде од екипата на Малеш од Берово. Клубот засега го напуштија Дарко Алексовски, кој замина во екипата на Силекс од Кратово, и Миле Денковски, кој замина во екипата на Симетли, Република Бугарија. До стартот на првенството можни се трансфери на уште неколку играчи кои пројавиле интерес за овој симпатичен клуб, кој со своите игри и настапи привлекува се повеќе љубители на фудбалот во источниот крај. Веќе се закажени првите контурни средби, и тоа со новите второлигашки екипи. Најнапред на 22 јули во Пехчево ќе се сретнат екипите на Китго и Беласец од Струмица, а на 26 јули во Македонска Каменица ќе се сретнат со екипата на Каменица САСА. Во план и перспектива се уште неколку контролни средби, но сѐ уште се утврдуваат екипите и термините за овие пријателски средби.